Можеби малку ви е несекојдневно, не промоцијата на две книги, тоа што се промовираат две книги, но самиот спој на книга поезија и книга во која што содржи филозофски фрагменти, премиси, афоризми, навидум две неспоиви нешта. Но, оние што ја читаат, што го читаат Лазар Динев, знаат дека ова е човекот кој што филозофијата ја претвора во поезија и од поезијата знае да изнедри филозофска мисла. И затоа мислам дека многу убаво се надополнуваат овие две книги, исто како и првиот пат кога ги промовиравме неговата прва стихозбирка Теа и филозофските фрагменти од првата книга. Инаку Лазар Динев е човек кој што се појави на македонската книжевна сцена во зрели години и на читателите им го понуди своето дело што го создавал во раните години од младоста. Тоа е профил на автор кој, иако творел во млади години, така да кажам, почнал да твори во млади години, сепак неговите стихови по форма и по содржина одаваат впечаток на издржаност и созреаност. Тоа се потврди уште со првата стихозбирка, се надогради со филозофските премиси и фрагменти, а се докажува и овој пат со овие две книги. Токму филозофското поимање на светот, особено на неговите апстрактни, но создателни појави, како што се животот, смртта, љубовта и слично, се основните мотиви околу кои авторот гради еден свој засебен свет.